Kao ste čiperi i dobre dojdovte vo Outlast 2. Na brzinka pred da počnem so bilo kakov serijal čiperi, sakam nešto da vi kažem. Kako što znate za serijal, do sega mi je počna The Last of Us, koji zastana na 5 epizoda i od toga še imam napravena mnogo pauza. Pričinata poradi koja nemam igrano taa igra, je bidejki načinot na igranje stana ne toliko interesen i primetiv deka i za gledanje, a i za mene... Не знам, едноставно не ми беше баш толку интересна играта и затоа и не ја играв до сега. Така што сакам нешто да ве прашам, кое ќе го одговорите на крајот од ова видео, а тоа е... Дали сакате да завршам The Last of Us како што треба, целосно, или да завршам со раскажување на приказната во една епизода и потоа да си го тераме Outlast 2 серијалов као што треба, бидејќи Outlast 2 е на вистина многу интересна игра. Така што джипери, уживајте во првава епизода од Outlast 2, видете каква е оваа игра и дали ви се допаѓа повеќе од The Last of Us и на крајот говорете што да правиме со The Last of Us и како да завршиме таа игра. А сега, без одлоговлекување, да започнеме со првата епизода од Outlast 2. Outlast 2 содржи насилно однесување, крвишта, на некој сцени голоти и соплечени луѓе, I guess, и пцуење. Така што, да знаете, дека е строга игра. Continue. Океј. Линк Лангерман е новинар кој го бара одговорот позади убиството на трудната жена во рурал Аризона. Јас сум Блейк Лангерман, нејзиниот сопруг, помошник и камерман. Треба да снимам се, ни двајцата од нас не сме тепачи, само треба да го истражиме хоророт. Единствените опции ни се да бегаме, криеме или да умреме. Океј. Почнуваме со доста... Интересен вовет на приказнава и мислам дека нема да биде баш едноставна игра и ќе биде доста хорор. Сейвинг, джипери, почнуваме. Океј. Ова е нашата жена што ни кажува, дека е уплашена. Демото не почнуваше вака. Океј! Што? Кој е ту... I'm awake. Нешто сонував, извини. Океј. Оу. Не, Джесика, не. Не. Джесика? Не. Хе, женичке, не си. Аха. Да, Джесика. Океј. Тва фабрика, не гледам доле фабрика. Океј. Океј, мора да најдеме фабрика, добро? Значи ова е нашата жена, джипери? О, ајде интро да снимаме за нашето истражување. Еве ни го камерчето. Океј. Женичке, што се случи? Пилоту, еј! Добри сме? Кул, женичке, чекај да те снимам. Со камерчето. Значи, вака да снимам? Супер. Океј, снимаме. Горе пишу на стендбай. Треба да снимам. А, ете го. Да, ќе те зумирам малце. Океј, доста. Океј, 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 океј. Океј. Можам да зумирам джипери со камерава, има да го направиме најакото видео на цел свет. Океј. Шо преме? Океј, може. Може. Аха. Аха. Океј, што? Не, што? Како не ти работи мотора, дечко? Не! Не! Океј, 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 стој, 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 стој. Стој, паѓаме, не, што е тоа што свети од нигде никаде? Джипери, да... Тој е почеток. Оу, не! Зашто сме тука? Океј.
Го имаме Исус Христос пред нас. Имаме врата само што се отвара. Здраво. Здраво. Не мислам, нема проблем, шо? Имаме некои работи што се кршат од десно. Чекај, што е ова? Океј, хеликоптерот падна, шо сме сега ние ова? Професоре! Професоре, може да поправам на петка? Професоре, ве молам! Значи... Не стигнав да научам. Професоре... Професоре, what? Е, извини ако имате цели лава боа на устрет ходник за мијање раце. Професоре? Професоре! What the f... Yo! Дали ова хеликоптерот? Кај што паднавме? Дали ова... Да, дефинитивно хеликоптерот. Кажи ми дека сопругата е жива. Окей. Окей, камерата е жива. Тоа. Кажи ми дека сопругата ти е жива. Кај е сопругата? Зум, зумни, зумни, зумни. Зум, како се гледаше на камера? Зум, зум, зум. Обжектив. Валја да најдам find lean. А што треба да видам снимката? Оу, јако. Леле, стварно снимало како што јас снимав. Браво. Браво. Окей. Не, не снимав ја вака, таква е снимката. Толку? А друго? Оу, шит. Чекај. А ова? Ама ова е првиот дел. Та. Тука не е сниман... Оу, не. Тука не е сниман... Го немаме снимено делот кога паѓаме од хеликоптер, така? Ој, ќе се симнеме по полека джипери кај што... О, јако! Окей. Се лизгаме по ова. Ќе се симнеме по полека каде што е... Хеликоптерот, да пробаме да најдеме Лин. Нашата... Нашата... женичка. Оф, леле. Зашто? Е, волко високо тука, не ми се допаѓа, ама ич. Кул. Хеј! Окей. Лин! Хеј! Каде е Лин? Јоу, Лин. Важни работи треба да ги снимаш. Окей. Добро. И сега снимаме. Зашто снимаме? Окей, играва ќе биде поврзано. Лин! Чекај. Нема тела. Каде? Каде е нашата жена? Значи не е тука. Окей. Ни треба Night Vision. Зашто ни треба Night Vision? Околу хеликоптеров нема ништо. Што сега, ќе се враќаме назад или ќе продолжиме тука? Очигледно ќе продолжиме тука. Што е тоа таму? Оган. Што? Fuck me. Што? Што? Зашто фа? That did not happen in the crash. Fuck this. Не, брат, ова не е од... Ова не е од собракајката со хеликоптерот. Ова е... Ова е нешто друго. Немаме батерија на камерата. Кај идеме? Кај идеме? Кај идеме? Можам да гледам назад ако држам... Леле, местово! Леле, не, батеријава ни се троши. Шо релоуд? Окей, јаме нови батерии. Јаме нови батерии, те молам да нема зомбиња, жити се или нешто такво, те молам. Те молам. Те молам, значи. Окей. Окей. Идеме тука? О, не! О, лизгање! Најаки, шо снијаме се? Кај виде град? Кај виде град? Жити се, кај виде... Оу, стварно има град. Окей, кул.
Хей! Окей, се прекачивме джипери на... на тоа, може влеземе... Hello? Чук-чук! I'm lost. And hurt. Ало, има ли некој? Не, нема. Значи, само си продолжиме. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла... Нешто е слично на демото, се сеќавам, ама много и различно. Ей! Здраво! Please. Има ли некој тука? Hey, man. О, пријател, oh, зашто сте сите убиени? My dear sweet Ellie, yours forever Tom. Окей, окей, кул. Значи сите се во градов и споубиени и споумрени. Тоа е интересно, джипери, окей, кул. Кај е само нашата жена, не знам шо е ва, батери. Та-на-на, имаме батерија, нешто лупне на вратата, брат. Ти некој чукна, не? Пак имам Исус Христос, добро. Најверојатно пошто демон има на место во, има да ни изедат сите, кул. Hello. Здраво. Тука нема никој. Можам на Q и на E да идам вака. Сите врати се. Океј, имаме звуци на прозорци како се отвара. Тоа е интересно. Упиена крава. Океј, сега ме... Еј! Ти! Сега се сеќавам на демото. Слично беше вака нешто. Ало! Има ли некој? Има ли некој? Има ли... Што е ова? Драг татко, our love... Окей. Окей. Тука се гледа, така да. Чекай, можеме... Find Lynn. Nothing matters but Lynn. Можеме да се... Окей. Значи на таб може да одбереме дали сакаме батерија да искористиме или... Да се излечиме, треба да најдеме Лин, ништо друго не е битно освен Лин. Така рече нашиот играч, односно ние, и тоа е управо, треба да најдеме нашата женичка. И треба да снимаме бебиња со... What the f... Нешто слушам вамо. Некој кој да ми се движи. Open window. Оле-ле! Значи ми тегна на птицата пред да го отворам и пак ми исплаши. Окей. Okay. What the fuck? Open. Те молам, нема уште една птица да има. Тука треба да идеме. What the fuck? Не, от тука дојдовме. Нема за... Што е ова? Батерија? От тука... Како прескања видов батеријата? Нема везе. Окей. Okay. Идеме... Идеме... Идеме надвор тука, идеме сега да се протнеме низ ова. Не знам што ме е познато демото, што не ми е джипери. Пополека идеме... Толку крстови има тука. Не знам што се случува, ајте молам смени батерија. Джипери, мислам дека... Мислам дека на многу интересно место заглавивме. Сатанас. Сатан, нешто... Господ, кул. Не, ми се допаја. Ми се допаја место. О, ми се допаја. Особено вака која не е фокусирано и која не знаеш шо идите поред тебе. Вата, што е со место во пикап? Некоја песна? Исповеда? Не знам. Крвишта? Не знам, принудување жртви, што и да е тоа? О, не. О, не, what the fuck? Не. Не, не, не гази ме на тоа, нели, не. Не, може само да ми кажеш... Здраво, конче! Можам да се качам нова? Можам да се качам, не. Може само да ми кажеш кај е жена ми? Лин, ништо друго не ми треба. Да чучнам. Ау, можам да се... Оу! Да лежам на земја е ова. Океј. Океј. Супер. Пам пам пам. Пам пам пам. Искршена куќа, нема везе. Што? Кој збори? Кој збори? Кој збори? Здраво! Здраво!
Здраво, ме најди, ме најди, ме најди. Што е со вештерката? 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 Што? Такво е со вештерката? Океј, ова е заклучена врата. Не, не сакам да идам внатре. Кај беше вештерката? Зашто има такви звуци? Кај беше вештерката? Кај беше вештерката? Добро, знаеш што? Имам боли да. Не ми кажувај кај беше вештерката. Кај треба да идам? Кај треба да идам? Од кај дојде вештерката? Изгубен сум. Овде има прозор, можеш да го отвориш? Тука ли беше вештерката? Здраво! Здраво, ова можам да го земам? Не. Кул, батерија. Тара-тара, батерија. Тара-тара, шо е ова, шо е ова? Тара-тара, за лечење. Имаме врата тука што е затворена, кул. Нешто ми сол заточиве, не знам зашто. Океј, имаме друга врата, што преска беше заклучена. Кул. Кул. Вештерката беше тука, ама си отиде. И се надам ќе остане така. Океј. Аа, што? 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 Зашто? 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 Дали ме брка некој? Да. Добро, не ме брка никој. You can move objects by holding, okay? Та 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 та, тоа кај треба го ставам тука. Така. Така. Одлично. Одлично. Што збори ова, бе? Те молам смени батери. Што се случува? Не ќам само таа да ми излезе жити се. Само таа да не ми излезе жити се. Не, не ме слушна, та молам, кажи ми дека не ме слушна. Научарите. Леле, не, научарите, пријател. Научарите. Не дај Боже да се свртам са. Што? Здраво. Што? Океј. Што си ти? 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 Не си вештерка, ти си нешто друго. Што си ти? А, не, црна темница, црна те. Океј. Океј, можам да се кријам. Што не ми звучи баш добро, ако можам да се кријам, прашањето од што треба се кријам? Здраво. Камерата има микрофон. Оу, не. О, не. О, не. You can hide by crawling under beds. Фака се кријам? Зашо се кријам? Дали ќе влезе некој? Треба со камерава да слушаме? Сеја не слушам ништо. Добро, джипер, имаме кревет за кријање, окей. Не, не, не да го заклучиш, отклучи. Пополека. Може со камера? Што има таму? Кој се таму? Здраво! Ти си добар така? Ти не си лош така? Значи ако зумирам те слушам погласно, тоа е добро. Не ме гледа. Кидам му грмушки, бе. Океј. Пополека. И сеа? Каде сега? Каде сега? Каде сега? Ми е страф. Ми е страф. Кај е тој? Тука е, тука е, тука е, тука е. Океј. Океј, чекај, джипер изгубен сум. Кај беше овој што пе? А? А не, а не, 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 не. Чао. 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 Океј. Дали ги помиравме лошковците? Оу!
Оу! Что? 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 Здраво! Здра... Что се случи? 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 Дали да бегам или не? А флешлайт? Да, флешлайт, флешлайт, флешлайт! Нема везе. Нагоре треба да идам! Чекай, ја ќе ве спасам! Ја ќе ве спасам, ја ќе идам тука, јас сум херојот, да, да, да. Секако, секако. Леле, идам у црква. Не. Оке. Здраво, тука е затворена врата, ама тука имаше простор. Оке. Здраво. Што бараме во црква? Здраво. Можам да отворам? Не? Можам тука? Или не? Као да влезам во црква? От тука. Здраво. Пик ап. Окей. Тоа е нешто... Не знам што е. О, леле, колко има за отклучување. Опен. Лин. Ја барам Лин. Зашто Лин би била у црква? Зашто Лин би била у црква? Што е ова? Ова е црква. Ова е катедрала. Ова е демонска. Нешто шо е ова? Што, што има затвореници тука? Шо е? Шо е со Ливчево? Окей, тука е Лин, тука е Лин, тука е Лин, ете аз бори, ете она збори, она збори. Добро брат, она збори. Она збори. Каде? Каде е Лин? Каде е Лин, каде е Лин? Каде е Лин? Горе? Што треба да правам? Што треба да правам? Како да... Леле, над нас е Лин. Над нас е Лин. Како да спасам? Како да... Добро, не можам да повлечам нешто одгоре. Не можам да... Окей. Како да спасам? Како да спасам? Како да спасам? Како да спасам? Ке ја жртвуваат? Што и прават на Лин? Чипери. Чипери, помош. Како да... Чипери, помош, чипери, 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 не, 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 не. Клуч! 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 Клуч, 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 што да правам со клучот? Како, кај да го носам клучот? Ваму, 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 ваму. Клуч, клуч, клуч! Иди, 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 побрзо, побрзо. Ау! Не брат, не брат, не, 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 отклучувај, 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 отклучувај. Те молам, Лин, побрзо, Лин, побрзо, Лин, побрзо. Трчај, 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 трчај. Идеме кај Лин. Идеме кај Лин, идеме кај Лин. Да, ја спасиме Лин. Е, сега сте готови. Или јас сум готов. Тука е Лин. Не. Не, не. Што вие бе ненормални? Идеме кај Лин. Каде? Тоа е заклучена. Каде е Лин? Каде е Лин? Каде е Лин? Каде е Лин? Леле, сите врати се заклучени. Каде е? Лин! Ей, Лин! Не! Добра ли е? Добра е. Како? Скокај. О! Лин! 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 О, Бог, Блейк! О! Не! Што се... Бегај, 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 бегај! Джипери бегаме, джипери бегаме, джипери бегаме. Джипери бегаме со нашата жена. Тарарараран. Стварно, как идеме? Што се случува? Окей. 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 Бегаме што бегаме. Джипери, не сакам да стане предолга прва епизода, така што ќе завршам тука со неа. Битно е, ја најдовме Лин. И сега ќе бегаме од ова место. Не знам дали ќе успееме. Ама леле, не знам што е со местово. What the f... Окей. Окей. Вау, прва епизода, брат. Вау! Значи, джипери, тоа би било за првата епизода од овој серијал. Значи, кажете ми сега како ви се допаѓа и дали сакате да ја завршам The Last of Us во една епизода и да ја играме Outlast 2.
или да не играм Outlast 2 дори не ја завршам целосно The Last of Us, па после да играм оваа игра, Outlast 2. Ќе оставам тука балонче да излезе за да гласате за тоа кој од овие две опции препорачувате и би сакале вие, и како што ќе биде нагласано, така ќе правам. Outlast 2 важно изгледа прекрасна игра и се надевам дека ви се допаѓа и на вас, но отприлика тоа би било тоа за ова видео. Джипери, доколку ви се допадна, не заборавајте оставите лайк, доколку не дислайк, ја немам друго што повеќе да кажам, така да ќе се видиме во наредното видео, джипери. Чао!